Ovo je jedinstven predmet koji što se vika reket, naslovot je reket. Не, вака, новинарите го дадоа насловот рекет. А одма сега и сега новинарите се криви. Немајте, ве молам. Можете пимирките да ги проверите, значи работен назив беше жаде. Како? Жаде. А што е жаде? Тој беше работен назив. И кога дојде до јавноста предметот и сите почнавте, сега не викам дека конкретно ти, ама од новинарите излезе рекет. Е, сега, кога се слушате... кај нас работен назив беше жаде. А, жаде ми вика дека се ориентални танчерки. Зошто би го именувале како жаде? Па не знам, одев нешто брзав и вика кодно име ни треба и пробаше ми... А не, цигарите што ги пушам жаде се викаат. За малце ки влажеште сега. Ви текна на време. Добро. Се уште ги пушите истите цигари? Да. Ја мислев да не порасна стандардот во меѓувреме, па нешто да биде поскапо. Да, што? Од пензија? Па сигурно не взимате мала пензија, цел живот сте обвинител, ка висока функција имате. Па два пати помалку него што има в плата. Е, тоа е лошија дел од мала. Па така. Добро.